Гласот е ваш. Вие знаете кому да го дадете. Искористете го, немојте да го оставите настрана, зашто тој значи одлука и мислам, еве да ве потсетам дека кога ќе гласате, помислете на Македониумот, помислете на Тоше, помислете на овој волшебно убав град, кој мора да врие од луѓе, за да видат дека навистина имаме ние многу градови што можат да бидат градови на културата, градови на уметноста, градови на историјата. Тоа можам да кажам. Од срце им благодарам. Борбава и формално правно и политички почнува од нула. Значи сега како да немало прв круг. Заборавете. Од нула до крај, до 8 мај, и ја мислам дека не само овде во Крушево, него ќе славиме и во цела Македонија. Нашиве политички противници кои се сѐ уште убедени дека ќе победат, нека живеат во тоа уверување, почнуваат да ги кажуваат овие муабети од што ги зборуваат уште и пред првиот круг, дека ќе била разликава толку голема и ќе сме немале никакви шанси да победиме, и затоа ќе сме бојкотирале. Нити сум бојкотирал 2014, ни 2019, ни 2016, ни оваа 24-та нема да бојкотирам. Тие нека му ја мислат за крајниот резултат. Ние сите го знаеме. И наместо бојкот ќе прославуваме.